Почитувани, секогаш кога СДСМ управува со државата, пропаѓаат банки и имаме изневерени штедачи. Секогаш кога СДСМ раководи со буџетот, имаме скандали и корупција поврзана со финансиското работење. Државава во својата 30 годишна историја зад себе има неколку големи банки кои пропаднаа и сите за време на владите на СДСМ или гувернери на Народна банка поставени од СДСМ, како што е пропаста на Алмако банка, Експорт-импорт банка, Македонска банка, Радобанка, Југобанка, штедилниците ТАТ, Алфа-С, Лавци. А во оваа несловна статистика од пред 2 дена се впишува и Евростандард банка. Со овој најнов случај се продолжува праксата на измамени штедачи, пропаднати бизниси и удари врз финансиските текови. Сопственикот на банката Евростандард кажа дека било побарано од Народната банка воведување администрација, можност која ја дава Законот за банки и членот 135, односно банките со проблематични пласмани да бидат директно контролирани од Народната банка со цел да ја пребродат кризата. Таквиот план, според изјава на сопствеништвото на банката, бил одбиен од Народната банка, со што уште повеќе се зголемуваат сомнежите дека зад пропаѓањето на банката има скриени бизнис мотиви и на тоа се работело подолг период. Со ова се забрзало пропаѓањето на банката. Се поставува прашањето што се разговарало на Комитетот за финансиска стабилност за Евростандард банка, комитет во кој заедно учествуваат гувернерката на Народна банка и Министерката за финансии. Значи бил попречен предлогот за продажба на банката и за воведување администрација. Пропаѓањето на Евростандард банка, вториот ТАТ, е поради скриени бизнис интереси на одредени структури. Одговорот на оваа дилема седи и во тоа кој пред време ги извадил и повлекол парите од банката и кои компании блиски до власта најчесто соработувале со оваа банка. Ви благодарам. Прашање некој на темата? Така. Видете, значи сега тоа ќе зависи нели пред се и од стечајниот управник, меѓутоа да не заборавиме, гувернерката на оној прес кој што го имаше еден и единствен, барем јас од тоа што го приметив до сега, ако внимаваме што точно кажа, таа рече ги повикувам другите банки да излезат во престрет и да ги превземат нели оние кредити, тука веќе влегуваат сите типови на кредити од потрошувачки, нели стамбени и така натаму, и тоа да знаеме нели дека ќе се превземат само оние кредити, односно доколку има заинтересираност од другите банки, се разбере ќе ги превземат оние кредити кои што имаат да кажеме редовно сервисирање на своите обврски, нема задоцнување, односно имаат бонитет, да кажам, во банката. Истото важи и за правните субјекти? Истото ќе биде и за правните субјекти, меѓутоа кај правните субјекти повеќе да кажеме она што загрижува е тоа што тие доколку имаат депозити, депозитите нивни не се обезбедени, и вториот момент е тоа што тие имаат исто така и пари на сметка, така да ќе почекаат и во тој дел со парите на сметка. Мислам, ова го зборам поради тоа што во изминативе неколку дена веќе ме контактираат и многу физички и правни лица и прашуваат по однос нели на тоа што ќе се случува со парите на сметки кои што ги имат и физичките и правните лица. Кај физичките лица нели гарантира државата, слушнавме колку пари ќе се вратат, меѓутоа за правните лица до овој момент нема никаква информација. И сега да кажеме можеби она што е најважно во овој првичен момент е како оние 55.000 граѓани, тоа се оние приматели на социјална помош и луѓето кои што примаат пензија преку Евростандард банка, што побрзо да се префрлат преку другите банки, бидејќи знаеме дека тоа е сепак процедура, а од друга страна и сме во период на корона криза и тоа е она што нас најмногу не загрижува како партија, затоа што ние сме партија која што се грижи за народот и од таму и нашата загриженост најмногу и за штедачите, но во исто време и за примателите на пензија и на социјална помош. Ви благодарам.